Почитувани, криминалот и корупцијата на Никола Груевски оставија многу населени места во Македонија и во Крива Паланка без основни услови за живот и функционирање. Имено, поголемиот број на училишта, месни заедници и амбуланти на територијата на општина Крива Паланка се оставени на забот на времето. Таков е случајот и со местната заедница и градинката во најголемото кривопаланечко село Конопница, кое што брои над 1700 жители. Од снимките можете и самите да се уверите за состојбата на овие простории, кои што беа адаптирани за потребите на дечињата на ова село. Како што може и самите да видите, просториите се празни и разрушени. Градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ, Арсенчо Алексовски, е должен да одговори зошто оваа градинка нема услови да ги згрижи најмилите. Зошто местните заедници немаат никакви ингеренции и не се во функција. Потсетуваме дека правда ќе има и за сите злоупотреби се следуваат соодветни законски постапки. Доаѓа слободна и демократска Македонија, во која што интересот на граѓаните ќе биде на прво место.